со порастот на десните, конзервативни, националистички и популистички влади во Европа растече и нешто друго. Тоа се лагите. А секогаш кога имаме популизам и кога имаме лаги, има и уште нешто. Масивна државно спонзорирана корупција. Ова издание на Проверено е посветено на популизмот, на лагите и на корупцијата. Ти имаат еден заеднички менител. Тоа се медиумите. Од Белизе до Будимпешта. Да видиме што ќе гледаме во ова издание на Проверено. Почнаа во Белизе, продолжуваат со Будимпешта. Нови газди од истокот на Европа во порталот Република. Ги измисли ВМРО ДПМН. Во нивни раце се вртеа десетици милиони од владините реклами. Но што се случува денес со маркетинг агенциите на поранишниот режим? Тргнахме во потраги по оваа агенција. Ја нема на интернет, но се уште фигурира како фирма. Се води на улицата Катлановска во Скопската населба Ченто. Кога ги прашавме соседите дали во нивната улица има фирма Omega Communication, таму ни рекоа дека прв пат слушаат за такво нешто. Немирни времења за македонските медиуми, истраги, затворања и нови отворања. Интервју со директорот на агенцијата за медиуми Зоран Трајчевски. Де факто и де јуре дека владиното рекламирање и рекламирањето на државните органи останува и било која влада ќе може кога тоа ќе посака виднина да продолжи со владино рекламирање. Македонија водена од Никола Груевски далеку пред унгарец од Виктор Орбан успеа да ги освои медиумите. Нивниот дијапазон на ширење лаги беше навистина фацинантен. Затвараа медиуми, отвораа нови, најмногу се посветуваа на така наречените портали. Некои од нив беа крирани овде во Македонија и има поприлично познати газди, меѓу нив лица врзани со високи функционери од тогашната власт. Други пак ги криеа своите собственици во држави на Сончевите Кариби. Зошто? Во прашање секогаш се пари. Лагите и парите одат заедно. Корупцијата во медиумите и стравотното перање пари, кое денеска е предмет на многу истраги на обвинителствата, ја доведе Македонија до работ на граѓанска војна. А што имаат заедничко Орбан и Груевски? И двајцата се свртеа кон истокот наместо кон западнот. Непослушното дете на Европската Унија, Виктор Орбан, денеска се гледа како закана за евроинтеграциите и евроатланските вредности. Но Орбан или луѓе кои некогаш имале врска со Орбан посегнуваат по медиумите во Македонија. Три од порталите во Македонија, Нетпрес, Радио Слободна Македонија и Република, беа едни од највидните пропагандисти. Шираа безочни лаги и клевети, навредуваа, шираа омраза, параноја, национализам и никогаш не одговараа пред законите, иако имаше многу причини за тоа. Што се случува со овие три медиума денес? И каква пенетрација на капитал од истокот во медиумите ја чека Македонија? Се формираа во 2013-та. Компанијата Прва Република Дојел беше основана во карибската држава Белиза, а незиниот собственик беше непознат. Фирмата го издаваше порталот Република и неделниот весник Република. Првиот вриеше од владини реклами и реклами на бизнисмените, кои профитираа од владините тендери. Магазинот пак се чинеше дека се печати само за да може сите институции да го купуваат во 100.000 примероци. И Резина Лимитед, собственикот на Република, никогаш не се обелодени во јавноста. По некое време и Резина му го префрли собствеништото на својот директор Доне Доневски. Кога падна ВМРО ДПМН, згасна и весникот. Порталот остана, а од оваа недела има и нов кособственик. Во собствеништвото на Прва Република Дојел влегува компанијата Динамик Медија, основана пред 4 дена во Скопје, во собственост на унгарската државјанка Агнеша Дамик. Агнеша Дамик е поранешен финансиски директор на унгарскиот јавен сервис и таму работи 28 години. Се до 2012-та. Успешно ги преживува смените кои следат во јавниот сервис по доаѓањето на власта на Виктор Орбан во 2010-та, па дури и бидува унапредена. Но од 2012-та наваму, на некогаш високо профилираниот медиумски работник, му се губи професионалната трага. Никој не знае ниту зошто се заминала, ниту што правела во меѓувреме. Има основано само една фирма во Унгарија, Динамика. Динамика нема вработена, ниту пак некои позначајни приходи, кои би можеле да укажат
дека таа има некој посериозен капацитет за влез во медиумскиот свет на Балканот. Непреседен од првите веб портали во Македонија, основан од новинарот Дејан Николовски, по неговото заменување од дневниот весник Време. И со угледот, и со прегледите, на Нетпрес се чинеше му тргна добро. Тие дури беа првите кои известија за убиството на Мартин Нешковски од страна на полицаец на плоштадот. Но потоа се случија промени, кои за секогаш го закопаа стариот Нетпрес. Порталот беше продаден на компанијата Финзи, регистрирана во Кипар, чиј што директор пак беше контроверзниот сведок на СЈО Коста Крпач, кој што се самоуби. Сега Нетпрес порталот со истата директорка од февруари годинава отвара нова фирма, LD Press Media, е новиот собственик на Нетпрес. Основач и директорката од првата Нетпрес компанија Лидија Станчевска-Кумева и новинарот Дејан Николовски, но старата Нетпрес не е згасната. Извори во маркетинг агенциите за проверено објаснуваат дека менаџерите секаде се обидуваат да укажат дека тие немаат ништо со старата фирма, со цел да бидат на списоците за реклами. Радио Слобода Македонија е местото кое ги хранеше сите новинари и експерти кои му ја даваа поддршката на Никола Груевски. Собственик беше компанијата НВСП на Владислав Стајковиќ, човек со длабоки врски со осомничени, обвинети, високи функционери за перање пари и организиран криминал. НВСП е и првиот собственик на фирмата со која директоруваше Коста Крпач и која што го поседуваше Нетпрес, Финзи. На неговата фреквенција повеќе не се емитуваат вести и друга интерактивна содржина, туку само музика. За друштвото од оваа недела е побаран стечај. Радио Слобода Македонија е единствениот медиум од овие три кој што немаше државни реклами. Во една од минатите епизоди на Проверено, откривме дека таму се фрлале огромни и нереалистични суми, пари од фирмите кои профитираа од државно спонзорирани сделки во времето на Никола Груевски. Например, Грани дал реклама во вредност од 250.000 евра, Бетон 117.000 евра, а Трансмет, најголема, 707.000 евра. Ова се реклами платени за нешто повеќе од две години, а ова се воедно и најскапо платените реклами во етерот во земјава. Сметките на овие фирми и на овие медиуми се чешлани во неколку предистраги и истраги на специјалното јавно обвинителство. Ако коруптивните шеми некогаш одеа низ Карибите, сега капиталот претендира да доаѓа од истокот. Тоа укажува на едни ни малку пријатни тенденции, дека се формира една голема источноевропска коалиција, чија агенда е непозната, но е под влијание на оние кои не мислат добро на евроатлантските интеграции во земјава. Што ќе се случува понатаму не знаеме, но она што го знаеме е дека истата собственичка на компанијата која купува Република е регистрирана на адресата на која што се наоѓа и телевизијата Нова на контроверзниот Сеат Коча. Каков е овој капитал и дали има конекции со Виктор Орбан, ќе гледате во следното издание за Проверено. А сега уште една работа која ги поврзува Груевски и неговиот добар пријател Виктор Орбан. Освен парите, популизмот и корупцијата на медиумите, тие има една добро смислена шема. Како да ги вртат парите? Преку владините реклами. Се сеќавате на оној куп од бесмислени владини реклами кои Груевски редовно ни ги сервираше? Секогаш одеа преку исти маркетинг агенции. Секогаш потоа одеа на истите медиуми. Се контролираше буквално се. Истото го прави и Виктор Орбан. Но што се случува сега со најпопуларните и најбогатите своевремено маркетинг агенции во Македонија? Маја Јовановска истражуваше. Што се бели море горе. За проектот Истражија Македонија од државниот буџет се исплатени 1 милион 230.000 евра. Кампањата за иновативност и предприемништво ги чинила граѓаните 1 милион 200.000 евра. За владините реклами за толеранција и соживот меѓу луѓето се платени 1 милион евра од државната каса. Tonight, we'll try to find a special specimen of Macedonia's endemic species, the Macedonian Alpha Male.
Овие вртоглави суми се исплатени во периодот од 2008 до 2015 година за време на владењето на Никола Груевски, кога граѓаните беа бомбардирани со разноразни кампањи нарачани од владата. Во тој период потрошени се вкупно 38 милиони евра, од кои на 6 маркетинг агенции за реализација на кампањите им се искеширани околу 15 милиони евра. Проверено податоците ги доби од владата согласно Законот за слободен пристап до информации. Во топ листата од најплатени маркетинг агенции се Република, Market Vision, Aquarius Design, Omega Communication, New Moment и In Marketing. Ајде бе ти бартај додека тргнеме ние, снегот ќе се стопи. На врвот е добро познатата Република која според документите на проверено добила 3,5 милиони евра само за кампања од владата. Од поголемите суми кои ги добила се за кампањата за промовирање на Законот за легализација на дивоградбите 634 000 евра. Имате лист? Имате? Не, немам имате лист. Нели ти реков да извадим имате лист? Каков имате лист? Оди избркај го, не бе смотледен. Кого ма ти ке бркаш? Имаш некаква хартија за куќава? Ајде мрш од тука. Мрш! За спотовите за промоција на туризмот во Република влегле 406 000 евра. За иновативност и предприемништво се слеале 362 000 евра, а за независноста на судството искеширани се 300 000 евра. Според документите од владата до кои дојде проверено, Република за два спота за промоција на македонската храна и вино добила 190 000 евра, а исто толку пари за изработка на два ТВ спота за промоција на Македонија. Милиони евра во Република влегли и од други владени институции за разни кампањи, а најмногу од ЕЛЕМ. Само за две години, односно две кампањи во 2013 и 2014 година, Република од ЕЛЕМ добила 1 милион 80 000 евра на јавен оглас, каде само оваа агенција била единствен понудувач. Се обидовме да ја најдеме Република, но не бевме зачудени дека оваа богата фирма едноставно исчезнала. Како и речиси, секоја компанија која за време на владењето на ВМРО ДПМН добиваше милиони евра на сумнителен начин, така и оваа агенција згаснала со паѓањето од власт на Груевски. Од Република останаа само спотовите, платени со пари од граѓаните, а се уште стои и веб страната, но повеќе не функционира. Во славната шесторка влегува агенцијата Omega Communication. Оваа агенција склучила десетици договори со Генералниот секретаријат на владата во вредност од 2,5 милиони евра. Најмногу пари се слеале од изработката на два ТВ спота за проектот Скопје 2014 или вкупно 466 000 евра. Тргнахме во потраги по оваа агенција. Ја нема на интернет, но се уште фигурира како фирма. Се води на улицата Катлановска во Скопската населба Ченто. Кога ги прашавме соседите дали во нивната улица има фирма Omega Communication, таму ни рекла дека прв пат слушаа за такво нешто. Едва ја најдовме куќата според адресата. Се наоѓа во слепа улица, но таму немаше никој. Агенцијата Market Vision добила 2,5 милиони евра од владиниот рекламен колач. Оваа фирма е во собственост на Владимир Цветиновски, близок соработник на екс-премиерот Никола Груевски уште од времето додека тој беше министер за трговија. Кога Груевски стана премиер, Цветиновски во еден период беше член на неколку управни и надзорни одбори, а паралелно преку Market Vision добиваше пари од владата за рекламни кампањи. За кампањата за иновативност и предприемништво, Market Vision искеширало 830 000 евра, пари со кои беа изработени спотови и неколку телевизиски емисии. Половина милион евра или 518 000 евра агенцијата добила за кампања за земјоделството. Добила и пари од милионскиот проект Истражија Македонија, потоа за здрав живот и правилна употреба на лекови. Според документите на проверено, во агенцијата New Moment за периодот од 2008 до 2015 година на име владени кампањи се слеале 1 милион 950 000 евра. Најмногу пари оваа фирма добила од проектот Истражија Македонија, 527 000 евра. Два договори склучила за кампањата за здрава храна или вкупно 460 000 евра. New Moment добила дел од парите за кампањата за судството или 278 000 евра. Потребникот да видиме влегува нов судија и на секој генерал има генерал. Црвен картон за судијата. Време беше. Подобро судство за подобра иднина.
Во топ листата влегува и Аквариус дизайн со 1 400 000 евра. Оваа агенција најмногу пари добила од проектот Истражија Македонија или 523 000 евра. Учествувала и во кампањите за зголемување на почитта и толеранцијата меѓу луѓето, потоа за здрава храна и за рационална употреба на лековите. Панцев. Рецете му. Панцев ке биде. Аха. Амоксиклав. Панцев ке биде. Ајде, доктор. Ке мене. Ке биде добро. Само нека лежи. Давајте му течности што повеќе. Чајче и се ке биде во ред. И никакви антибиотици на своја рака. Иин Маркетинг е една од агенциите кои направија милиони евра, а потоа згаснаа. Оваа фирма за две години зема 2 милиони евра државни пари за само 4 кампањи. Кампања за зголемување на почитта и толеранцијата меѓу луѓето, кампања за јавна чистота, промоција на етиката и етичкото однесување и кампања за оптимизам и почитување на добрите вредности. Презентираните податоци се само дел од документите кои останале во архивата на Генералниот секретаријат на владата. Недостасуваат договорите со маркетинг агенциите за 2006 и 2007 година, како и за 2016 година. Парадоксално е дека темите за кои владата на Груевски ги правеше кампањите за да ги едуцира граѓаните, како здравство, образование, земјоделство, судство, беа најкорумпирани сектори во кои преку криминални бизниси беа извлечени милиони евра. Од нив никаков ќар немаат само граѓаните, за кои беа наменети овие кампањи. Честитам. Абортусот беше успешен. Здраво бебе кое можеше да порасне во прекрасно момче или девојка. На македонската телевизиска и медиумска сцена дефинитивно е бурно. Старите слуги на Груевски се преклонуваат кон новата власт, како телевизиите Сител и Канал 5. Но тука си порталите, некои од нив цврсто стојат на земја. Таман помисливме дека некои ќе пропаднат бидејќи ги нема државните пари и парите од рекетот на бизнисмените да ги одржуваат во живот лагите, се случуваат, како што гледате, и други работи. Се најава превземање на некои телевизии, се отвараат нови телевизии со капитал чие потекло е нејасно. За овие проблеми Билјана Секуловска разговараше со директорот на агенцијата за медиуми Зоран Трајчевски. Да го погледнеме интервјуто. Господине Трајчевски, на три телевизии им се одземени дозволите, Сител 3 е во прашање и уште две регионални. Кои се причините за одземање на дозволите за емитување? Кај телевизија Сител 3, кај регионалната телевизија со седиште во Велес, дозволите се одземени заради неплаќање на годишниот надомест. Има ли образложение зошто? Па најверојатно од немање финансиски средства, да, не го платија на доместоко, додека третата телевизија телеканал А1 од Струмица дозволата е одземена заради тоа што не ги исполнува условите од правилникот за минимални технички, кадровски и финансиски услови, односно нема соодветен број на вработени и дозволата им е одземена пред 20 на дена. Да. Четири регионални телевизии ја вратиле дозволата под образложение, веројатно дека и тие финансиски се немочни да платат. Всушност пет ја вратија, од кои што четири минатата година, кон крајот на минатата година во декември, бидејќи предходно беа исклучени од операторот на дигиталниот терестрален мултиплекс VIP-1, заради неподмирени финансиски обврски кон него и автоматски, согласно законот, ако 30 дена не емитуваат програма, треба агенцијата да им ја одземе дозволата. Собствениците се решија да ги вратат дозволите за да не добијат забрана за вршење на дејност во трајање од 5 години. А додека една, исто така, регионална телевизија од Дебар, после нова година, пред периодот кога требаше да биде издадена фактурата за да го плати годишниот надомест, го ја врати исто така дозволата за телевизиско емитување. И уште две крупни промени, тука е Орбис и каде што е покрената стечајна постапка и телевизија Нова. Сега околу стечајната постапка ме интересира, еве, телевизија Нова и Орбис, дали ја имаат истата процедура и каква е постапката всушност за одземање на концесија? Во моментов кај двете телевизија покрената стечајна постапка, кај телевизија Нова мислам дека е предстечајна постапка, меѓутоа
Стечајот не е завршен и во законот се оперира, законот за аудиовизуални медиумски услуги има оперира со друг термин, каде што најверојатно се мислење, побаравме и мислење од адвокатска канцеларија, дека со завршување на стечајот агенцијата има право да им ја одземе дозволата. Но со завршување, не со покренување. Меѓутоа, во овој момент двете телевизии се уште емитуваат програма. Ние кај телевизија нова направивме и проверка. Но немаат информативна, се извинувам што ве прекинувам. Па имаат информативна, меѓутоа немаат тековна и тоа во законот не е регулирано. Ние кај телевизија нова направивме и проверка на бројот на вработени да видиме дали го исполнуваат условот од законот да имаат соодветен број на вработени, доставија документација, имаат повеќе од потребниот број на вработени, така да по тој основ го исполнуваат законот и ја следиме состојбата, уште дека еден радио дифузиран на национално ниво, Радио Слободна Македонија, исто така правиме контрола. Тоа е радио. Вчера изрековме мерка дека не го почитуваат програмскиот концепт за кој што имаат добиено дозвола, бидејќи емитуваат само музика, треба да имаат најмалку 40% говор. И за тоа им изречена сега мерка, опомена, ако не постапат и не ја отстранат ова неправилност, ќе им биде изречена и ќе биде покрената и прекршочна пријава против телевизија, против радиото Слободна Македонија. Исто така, проверивме ке ниво делот на вработените. До завчера го исполнуваа бројот на потребниот број на вработени, меѓутоа завчера ми истекуваа договорите, ние побаравме повторно да ни достават список на тоа колку вработени имаат, очекуваме одговор од нивна страна, видиме дали го почитуваат законот. Добро. Новата промена исто така, значи ова се крупни промени кои прават еден вид тектонски пореметување во медиумската сцена. Телевизија 1 беше лансирана неодамна, собственик е таткото на Бојан Јовановски, популарно попознат како Буки 13, додека 10% има Јасна Мандич. И сега во изминатиот период имаше прилично дискутабилни, симптоматични собствеништва која станува збор за Сител и Канал 5, нели, ја крија политичката ориентација и поврзаност, пред се би рекла поврзаност се разбира. Ме интересира за телевизија 1. Што би се случило доколку во одреден период се промени собствеништвото? Каква е таа процедура по стапката? Одлуката дали ќе има или ќе нема промена собственичка структура зависи на сегашните собственици. Ние ги образувате да остане не, или ние да не има. Ги образуваме ниту да останат, ниту да ја промена собствената структура. Да. Меѓутоа доколку евентално дојде до промена собственичката структура, не само како овој радиодифузер, туку и кај било кој друг радиодифузер, мора да ги исполни условите кои што мора да ги исполнат радиодифузерите и при добивање на дозволата, односно да не се создава недозволена медиумска концентрација. Така да било каква промена на собственичката структура кај било кој радиодифузер, вклучувајќи и телевизија 1, ќе бара од нив да ги исполнат тие услови, а тоа се најчесто, мислам, најважните се да немаат во собственичтвото лица кои што се на јавно сители на јавни функции, да не биде собственик оператор на хоризонтална собственост да не оператор кој што врши реемитување на странски или домашни телевизиски или радио сервиси, да нема, да не е собственик студио за филмска продукција, собственик на печатен медиум или собственик на друг медиум кој што има дозвола за емитување радио и телевизиска програма на национално ниво. Има уште некои други забрани кои што треба да ги исполнат во било кој случај ако сака да се направи промена собственичката структура. Меѓутоа, ние и без оглед на тоа тековно ги пратиме собственичките структури на медиумите преку нашата поврзаност со мрежата на централниот регистар за да утврдиме дали евентуално кај некој радиодифузер се случува да има некоја од овие забрани. Практично е минатиот месец имавме промена собствената структура кај една локална телевизија во Кочани, бидејќи незиниот собственик на последните локални избори станал советник во општината Кочани и таму се изврши промена собствената структура за да се острени дозволената медиумска концентрација. Добро. Медиумската пропаганда за време на ВМРО-ДПМН доведе, всушност, произведе од нив медиумски бастиони, кои подоцна продуцира, преку, особено преку јавниот сервис, но и преку телевизии кои беа близки до власта, мислам на ВМРО-ДПМН, се беа создавани телевизиски продукции кои сега пак се предмет на истраги, тоа е на транспарентен начин и објавувано и таа постапка тече. Знаевте ли вие за тие злоупотреби?
А во однос на финансирањето на медиумите, ние како агенција добиваме само податоци за вкупниот приход и од каде тие приходи потекнуваат, дали се од реклами, меѓутоа не добиваме податоци за тоа дали станува збор за реклами од државни органи или станува збор за комерцијални реклами. А, уште пред 3 години или 3 и пол години побаравме од владата да изврши измена на член 15 од Законот за медиуми, каде што на транспарентен начин и државните органи и радиодифузерите ќе бидат должни да известуваат агенцијата за рекламните кампањи кои што ги водат државните органи, а медиумите да ги поделат податоците кои ги доставуваат до агенцијата на реклами од комерцијални извори на финансирање и реклами кои што се финансирани од државни органи. Ова практично беше еден вид корумпирање, не еден вид туку корумпирање на уредувачката, преку уредувачката. Тоа го доставивме кај двајца вице-премиери од предходната влада, доставено и кај сегашната влада, меѓутоа такви промени нема ниту во сегашната процедура што е во законската измените на има една дупка во законот која многу елегантно може да се пополни всушност и да биде прикриена со законско решение. Може ли тоа да го објасни? Па во сегашниот закон пишува дека во член 102 дека државните органи се рекламираат согласно законот за јавни набавки. Ако ќе го отворите законот за јавни набавки, таму пишува дека рекламите не подлежат на законот за јавни набавки, туку се случуваат директни спогодби. Да. И во сегашниот предлог што го дава главата до собранието, само го брише след член 102, а во почетокот на законот кај што се дефинициите, останува владиното рекламирање, што значи, де факто, де јуре, дека владиното рекламирање и рекламирањето на државните органи останува, и било која влада ќе може, кога тоа ќе посака виднина, да продолжи со владино рекламирање. Да. Се јо неколку пати најави дека вршат проверки, има еден вид на предистражна постапка на одреден број на медиум. Значи, не станува збор само за телевизии, туку и портали. Особено оние кои биле близки до владеачката ВМРО-ДПМНЕ, екс-владеачката. Сушности практично спроведувале провамаровска политика. Кои се вашите сознанија? Како вид на докази се бараат од СЈО? Кои се вашите сознанија за злоупотребите во тој период? Ние не можеме да кажеме за тоа дали имало или немало злоупотреби. Со специјалното јавно обвинителство, како и со сите други државни органи, соработуваме и по нивно барање, доколку побараат документи кои што се релевантни за нивно одлучување агенцијата и по закон е должна да ги стави тие документи на располагање. И вие тоа го правите? Да. Да. Ви благодарам што бев така. Кога сме кај лагите, мисинформациите, така наречениот фейк нјуз и медиумите, не пропуштете утре во 16:30 да дојдете во хотелот Александар Палас. Таму ќе се одржи првиот дигитален самит на земјите од Западен Балкан, а екипата на Проверено е единствената од медиумите со свој представник кој ќе зборува за мисинформациите и лагите, бидејќи тоа е она што ние го правиме. Проверка на факти и борба против лажните вести. Зошто? Затоа што граѓаните, за да можат најдобро да одлучат за себе си, мора да имаат точни и релевантни податоци, за да одлучуваат најдобро за себе и за своите близки. Тоа е борба која му преостанува на секој новинар во земјава. Нашата задача повеќе не е да го произведуваме квалитетното новинарство. Нашата задача и работа и мисија во општество е да најдеме начини како да помогнеме да се справиме со борбата со лажните вести. Утре во 16:30 ќе модерира министерот за надворешни работи Никола Димитров. Во меѓувреме останете на фреквенцијата на 24 вести. Јас сум Сашка Цветковска од Истражувачката репортерска лабораторија. Вие гледавте Проверено. Се гледаме следната среда.